Добар ден. 2014 година заврши. Се прават пресметки, анализи на повеќе полиња како поминала годината, па ред е да се погледне и во Скопското камено поле, наречено проект Скопје 2014. Што донесе, што однесе и што ни остави. И што да се види? Бунар без дно. Денеска ќе зборуваме за само 5 примери. Ова е објектот на Македонската филхармонија. Според официјалните изјави дадени лани, требаше да чини околу 7 милиони евра. Се уште не е завршена. Оваа зграда не однесе двојно, не однесе тројно, не однесе ниту 4 пати повеќе пари од предвидените. Зградата на Македонската филхармонија од проектот Скопје 2014 во 2015 година се уште се гради и до сега има однесено околу 41 милион евра. Споредбите со изградени концертни сали во регионот, дури и во светот, шокираат. Ова е концертната сала во Фриберг, Германија. Објект кој што е двојно поголем од Македонската филхармонија, а чини помалку пари. Да одиме и во поблиското соседство. Концертната сала во Солун, изградена на двојно поголема површина, чини дури помалку од недоизградениот објект на Македонската филхармонија во Скопје. Еве го и примерот со незавршениот проект Карпошово восстание. Според основниот договор, плоштадот Карпошово восстание требаше да чини 5 милиони евра. До сега се потрошени двојно повеќе пари, 10 милиони и 300 илјади евра. За 4 фонтани, само хонорарот на омилената скулпторка на власта Валентина Стефановска е плюс 1,5 милион евра. Ама камо од тоа да беше се? Оваа година се земаат нови 760 илјади евра од буџетот на Македонија, со што плоштадот ќе достигне трошоци од околу 13 милиони евра, ако имаме среќа да заврши годинава. Ова е паркот Пионир Плаза во Далас, Тексас. На површина од 17.000 метри квадратни, со 73 споменици и чини 9 милиони долари или најмалку 5 милиони евра помалку од нашето Карпошово восстание. Реконструкцијата на објектот Стар театар беше во најава дека ќе чини 6 милиони евра. Но реконструкцијата заврши за околу 40 милиони евра. Повеќе од 34 милиони евра од предвиденото. Музеот на ВМРО, според основниот договор, требаше чини 4,5 милиони евра. И еве колку чини. Околу 15 милиони евра повеќе или 20,5 милиони евра. Мостот Око. Првично требаше да чини 1,5 милион евра. Потрошени се 1,5 милион евра повеќе. 2 милиона и 700 илјади само за изградба, плюс за спомениците и хонорарите, сумата се издига на околу 3 милиони евра. За споредба, не во светот, не во регионот, туку во истиот град, во Скопје. Двата моста на Вардар кај Хром и мостот Близнак, из кој што се вози, не се пешачки, чинат, според објавеното, двојно помалку од пешачкиот мост Око. Почитувани граѓани, ова што денес го објавуваме не е ништо
во споредба со она што ќе го слушнете и видите документирано во наредниве неколку дена за наводно големиот патриотски проект Скопје 2014.